За 7 проекти, Обштина Штипке се задолжи со 4 милиони евра. Тоа што ние бараме, начин на финансирање на проектите Булевар Партизанска, Конзули на река Отиња, Обиколница, Затворен пазар и на инсталирање на обновливи извори на енергија, на фотоволтаици, на турбина на јавното предпријатие ИСАР, со кој што практично ќе произведуваме електрична енергија и со тоа ќе ги намалиме драстично трошоците за електрична енергија во време на енергетска криза, е начин на изноѓење на финансирање со одложено плакење. За поземените пари, Обштината ќе издаде обврзница, а условите под кои ќе се враќаат парите, Јорданов изјави. Кога ќе излеземе практично на берзата, кога ќе ја видиме понудата и поборувачката, точно ќе утврдиме колкава ќе биде каматната стапка и кој ќе биде временскиот период на финансирање. Така да, ова е само припрема за да стигнеме до тој чек. На колков период е тоа? Ќе се утврдат условите, сигурно ќе биде повеќе од 5 години. Обштина Штип е прва во државата која се задолжува на овој начин. А според Јорданов, примерот е превземан од обштини во Хрватска, кои со обезбедувањето пари за важни проекти имаат позитивно искуство.